Председател Ѓорги Иванов во своето годишно обраќање ги повика двете најголеми партии, ВМРО-ДПМН и СДСМ, да се смират и обединат во име на македонскиот народ и во интерес на државата. Иванов исто така очекува приоритет на новата влада да биде зачувување на државноста. Тој во обраќањето истакна дека очекува следната година да се направи попис на населението. Од 1 јануари 2017 година корисниците на јавниот превоз во Скопје треба задолжително да поседуваат електронска картичка и за возење во автобусите на приватните превозници. Електронската картичка може да се набави во сите продажни места на ЈСП Скопје, на дополнителните продажни места од мрежата за продажба на 50 различни локации и во сите автобуси на ЈСП Скопје и приватните превозници, информира град Скопје. Нуркачите ја пронајдоа и третата црна кутија на рускиот авион кој што се струши во Црното море. Полициски извори изјавиле дека кутијата е уништена, а записот е оштетен, но дека е можно да се симнат дел од податоците. Досега се пронајдени повеќе од 1800 делови од авионот и 19 тела. Предходните два дена беа пронајдени уште две црни кутии. Дешифрирањето на црните кутии со податоци од авионот на Руското Министерство за одбрана, кој се урна по полетувањето од Сочи кон Сирија, би можело да потрае неколку недели.